Мене ми е многу јасно. Ама тоа е мое лично чувство. Ја немам информации. Мене аферата Рекет ми личи, господине Мицевски, на маѓарски гулаш, подготвен со домашни производи, произведени во Белата плата, кој што чини 60 милиони евра. Но, исто така би ви дал еден совет. Да бидете и вие претпазливи, како што бевме и ние во случајот Детонатор. Да не давате паушални квалификации. Да дадеме шанса обвинителството да си ја заврши постапката. Да не бидете во процесот изненадени, а потоа при тоа и разочарани. Мене ми е јасно. Аферата е измислена во Белата палата, со поддршка на еден човек од надвор, се со цел да се наруши угледот на владата, ама она што најмногу ве боли. Направивте се Македонија да не добие датум за преговори. Но тоа ќе се случи, господине Мицевски. Република Северна Македонија ќе добие датум за преговори и ќе биде членка за НАТО. И тоа ви е најмногу криво заради тоа што вие не сте во таа ситуација. И не случајно премиерот ви кажа, и јас ќе ви ја пратам таа порака. Ќе попричекате уште малку за власт.